Задоволство ми е што денеска се приклучив на иницијативата на Обштината Газибаба, која што буквално целиот овој месец го направи вистински месец на солидарност, каде што ги повикуваат и ги повикуваме сега заедно сите граѓани да се приклучат и да помогнат на сите оние семејства кои што се социјално загрозени. Оваа иницијатива Газибаба се грижи, покажува дека како држава, како општество и како луѓе сакаме да покажеме грижа и да дадеме помош на оние кои се во тешка социјална ситуација. И мислам дека оваа пандемија уште повеќе ни ја покажа потребата да бидеме солидарни и да помагаме. Сакам да ги повикам сите граѓани да се приклучат со било кои основни прехранбени продукти, средства за чистење, да помогнат на сите оние семејства кои што од страна на Обштината Газибаба ќе бидат помогнати. Се трудиме и како влада да водиме социјална политика која што највеќе ќе помага на најсиромашните и на најзагрозените, меѓутоа и личниот пример и личната помош може да промени нечив живот. Така што честитам на градоначалникот за иницијативата и ги повикувам сите да се приклучат и да покажат дека не само Газибаба, туку сите ние се грижиме.